почитувани слушатели, имаме уште дарители, а тоа се Трајче и Габи Тапарчевски, даваат 50 долари и пирошки, и Гоце Тапарчевски и Еголи Джулерс, златарата, подаруваат златен прстен со дијаманти, знамето на Македонија и знакот МК, во вредност над 2000 долари, голема благодарност до Гоце Тапарчевски и Еголи Джулерс, и тој прстен ќе биде за лицитација на денот, кој се надеваме дека ќе бидат и тие присутни и ќе имаме и некој што ќе има многу баф прстен на денот за Илинден. Благодарам Гоце и Еголи Джулерс.